Адриана Попарсова е спортист на годината на Виница. Маратонката на виничката јавност е позната по тоа што стана првата жена од Македонија, која на подгоричкиот маратон патеката ја истрча за помалку од 3 часа, а неколку пати беше и државен првак во маратон. Чест и задоволство ми е што сум добитничка на оваа престижна награда, спортист на град Виница. А многу напорно работев цела 2018 година, што вроди со огромен успев за мене, не само за мене и за град Виница, туку и општо за Македонија. Имам големи планови за 2019 година и се надевам дека ќе биде уште поуспешна. Се надевам и младите дека ќе се мотивираат од мојот успев, дека ќе работат напорно и ќе постигнат уште подобри резултати. Општината и понатаму останува најверен пријател на спортот во градот. Ова е за прв пат општина Виница да избира спортист на градот. Гледаме дека конкуренцијата беше доста добра, значи за најдобар спортист беше изберена Адриана Попарсова, која што оваа година три пати го рушише државниот рекорд на Македонија, се спушти под границата од 3 часа, ја представува достојно репрезентацијата на Македонија во маратон, така да сите остани спортисти кои што учествуваа на оваа манифестација им благодарам и се надевам дека до година ќе имаме уште повеќе подобри резултати. На општинско ниво, втор најдобар спортист по Попарсова е Јана Николова, а трет најдобар е ракометарот Климент Евтимов. Пресрекна сум за оваа награда и сум многу уште посрекна зашто се множат. Се надевам дека ќе продолжам со истите успеси. Голема благодарност за наградата. Ова представува големо задоволство за мене и се надевам дека ќе продолжиме целиот клуб со успеси во наредната година. Мојот сон е еден ден да заиграм во германската Бундеслига и да играм за македонската репрезентација. Најдобар училишен спортски клуб во Виница е училиштето Гоце Делчев. Најдобар спортски настан е полумаратонот Чупино Трил. Најдобар спортски клуб е РК Торо Спорт. Најдобар тренер е Дарко Гоцевски. Најдобар млад надежен спортист во машка конкуренција е кикбоксерот Јани Постолов, а во женска гимнастичарката Патриција Костадиновска.